Околу 200 кучиња скитници од општината се заловени од страна на ветеринарно-санитарниот центар Тодор Вилков од Куманово во двете спроведени акции за заловување на иницијатива на комуналното јавно претпријатие Водовод. Поради се почестите поплаки од страна на граѓаните и опасноста која предизвикуваат овие кучиња, општината реши да го отстрани овој проблем и да ги изгрижи бездомните кучиња. Тендерираната куќа од Куманово, која е специализирана за тоа и законските услови ги исполнува заловување на кучиња скитници, извршивме една акција во која беа заловени кучиња скитници вкупно 12 во првата акција. Ово го правиме така неле по на почетокот почесто бидејќи имаме и иницијатива од граѓаните кои се јавуваат почесто кај нас за повеќе делови во градот. Од комуналното јавно претпријатие Водовод информираа дека доколку биде потребно ќе се организира уште едно заловување, се со цел да се намали опасноста од напади врз луѓето и да се спречи размножувањето на овие кучиња. Тоа е убаво, таа акција, ако го направи Водовод, тоа е добро. Значи, ќе немаме опасност за децата, а некој пат се случува и постари луѓе да ги закачат кучињата. Така да тоа, таа иницијатива за собирање на тие скитници е уред. Тај што сака да чува куче, нек се го чува дома и некој шета со негово присуство, нака да го пустат. Лоша слика е и тоа што вие што чуваат кучиња дома, па излегнат на шетање и пушат по реката. Го памет, па потераваме за штип доводам. Еден човек вика тркалија го доле стар, тркалија го вика доле кучињата, двете. Зависи на кое е место. Мислам тука баш у градо, не. А може да представуваме да речеме кај Панаѓурот, тамо, кај болницата има тамо дело на кујната. Добро е тоа. Да се намали бро, само треба да се обавестат тие кои чуват куча, сепак му е пуштено надвор или не е врзано соодветно, не знам. За да знаат и може да се деси некој да е негово куче тоа, да оде низ мало.